Продолжуваме со емисијата Индирект, како што ви најавивме на самиот почеток, во вториот дел ќе зборуваме за трчањето. Ги имаме Александар и Весна Кираџиеви, брат и сестра кои што долго време се занимаваат со трчање, најдобрите македонски тркачи на годинешниот Скопски маратон. Добре ни дојдовте во емисијата Индирект. Добро ве најдовме, благодариме за прекрасната најава и благодариме за тоа што имаме можност да присуствуваме во вашата многу гледана емисија, популарна. Ви благодарам. Александар, го освои ти шестото место на годинешниот Скопски маратон, така? Да, ама најдобар Македонец. Најдобар Македонец, како што кажавме, со резултат 2 часа, 41 минута, колку секунди? 38 секунди. 36 или 38 секунди. 38 секунди. 38 секунди беше моje, 38 минути беше моето време на 5 километри. Солидно. Да, солидно, солидно. А Весна во женската конкуренција беше најдобра со резултат 3 часа, 20 минути и 27 секунди, како што имам овде запишано. Што за вас претставува овој успех и, ете, генерално за Скопскиот маратон, што мислите со оглед на тоа што, ете, во него учествувате уште од самиот почеток, ако не се лажем? Да, значи, ајде, Весна, повели. Повозрасната. Повозрасната и дама е. За мене е уште една потврда, со оглед на тоа што ми е шеста титула која што ја потврдувам како национален првак во маратон, токму на Скопски маратон. Така да, искрено сум задоволна со оглед на тоа што и досега е најдобро време од македонки истрчано на оваа патека, па да го наречам еден вид на рекордна патека од домашни атлетичарки, 3:20, значи досега и јас немам истрчано подобар резултат на Скопски маратон, така да, едно добро заокружување. Александар? Своевидно како манифестација, одлична манифестација, расте од година во година све повеќе. Скопскиот маратон, иако малкумина, ќе речам, се даваат изјави дека можеби Скопскиот маратон некако стагнира или во некој сегмент можеби заостанува, треба да се подобри, секако дека треба да се подобри во одредени сегменти и не само скопски, и големи светски маратони треба да се коригира во одредени делови, меѓутоа факт на дел она што го прикажува Скопскиот маратон е дека расте од година во година во секаков аспект. Освен онаа бројката на учесници, расте во организацијата, што е најважно за нас учесниците, најважно е за публиката и морам да кажам и оваа година да ги пофалам, ете, граѓаните на град Скопје, односно, ете, на Републикава, што бројката покрај патеката беше значително поголема. Секако дека не можам да кажам дека тоа е нешто што се радуваме и што сакаме да го видиме, дека сега ќе излажам ако кажам дека бројката на луѓето излезени на улица да ги поддржат натпреварачите беше кој знае колку голема, меѓутоа беше поголема, затоа што, ете, ќе си дадам за право да компарирам од година во година, бидејќи сме од самиот почеток, како што кажа Весна и како што најавивте вие, нели, од 2007 година, па, нели, од година во година е многу полесно да се направи компарација и да се даде еден суд, одошто, нели, прв пат човек кога ќе излезе и не може да даде компарација, или ако бил на некој многу поголем маратон од Скопскиот маратон, да речеме, не знам, Берлин, Будимпешта и така натаму, маратон каде што е со традиција преку 50, преку 100 години се некои со традиција и каде што самата граѓанска маса, да речем, граѓаните во тие градови, тоа го доживуваат, се навикнати, тоа е една, на друг начин, да, така е, тоа е еден вид традиција, еден вид празник за градот и каде што сите се излезени со цел да ги поддржат натпреварачите и да уживаат во тој дел, во тој ден, не да бидат нервозни затоа што бил блокиран сообраќајот и така. Бевте заедно рамо до рамо на дел од патеката сега во Скопје? Не. На загревањето. Да, за загревање само. Не, тој си има свој ритам, јас имам свој ритам и ако се залетам, не дека јас не можам првите неколку километри да трчам, ако се залетам, тоа ќе ми влијае понатаму на резултатот и на шансата дали воопшто ќе ја завршам трката. Бидејќи го постигна своето најдобро време, тоа значи дека си била во ритам цели 42 километри. Да, убаво е, ние секогаш им кажуваме и на почетници и на поискусните, убаво е да си го знаат својот Торино Наполи 0-2. Браво. Имаме вакви моменти. Добро, проблем. Затоа сме тука. Да, тоа ми беше зборот дека обично тоа им кажуваме, убаво е да си ја распоредите силата. 42 километри е пат од тука до Велес, грубо речено, или од тука до Тетово, така да убаво е да си ја распоредите силата, што Јас, еве, веќе, веројатно од големо искуство, убаво ја распоредив силата, се погоди сончево на почетокот, меѓутоа потоа се наоблачи, малци зароси во последните десетина километри, што дополнително ми олесни да имам свежина до крај и да истрчам, ете, најдобар резултат до сега. Се грижиш за твојата една година повозрасна сестра кога сте заедно на патеката? Ти текнува, аха, што прави Весна сега, каде е Весна? Па да, секако, да, се разминуваме. На Скопски маратон, на некои други маратон нема такви допирни точки. Се разминуваме и размислувам нормално каков е нејзиниот тек на трката. Оваа година размислував и на текот на трката на мојата сопруга, затоа што ни беа директни ривалки во маратонот во домашното првенство. Мојата сопруга учествува за прв пат на Скопскиот маратон и за прв пат во склоп на Александар? Да, во склоп на националното првенство и завршија многу блиску, значи се виде дека е баш вистинско ривалство. И така што размислував во дел од патеката и ги гледав, нели, таму каде што има допирни точки на патеката и беше во водство мојата сопруга, што мене не ми се допаѓаше баш, не заради тоа што, нели, бранам оваа или онаа страна, туку затоа што знам дека не е баш паметно да се залетува во првиот дел од трката, од маратонот, затоа што подоцна и се виде дека Ова се дел од вашите фотографии на Делуваме среќно. Свежо. Ама изморено, да. Кажете ми, дали е поголема одговорноста да се трча на домашен терен? Апсолутно дека е поголема, од аспект на тоа што ете се обидуваме да ги одбраниме титулите, значи, како што велат, нели, спортистите, потешко е да одбраниш титула од што да ја освоиш, затоа што Весна е веќе шести пат, јас со оваа година сум вкупно трети пат, оваа година 2014 си 2014, да, 2015, 16 и оваа година 2017. Така што е апсолутно поголема, нели, одговорноста и самиот стимул за трчање пред домашна публика, односно на теренот каде што тренираме и сме израснале, секако голем предизвик. Така, кој од вас прв започна, еве, да се занимава со трчањето? Кој кого вовлече во овој спорт? Што ми ја држиш книгата, тоа е баш наведено во првото текстче. Ќе зборуваме, да, за книгата, така. Брат ми почна како фудбалер и така, некако не се пронајде. Па продолжи со атлетика и неколку недели подоцна и јас се приклучив чисто, да, чисто од интерес да видам како изгледа на стадион да се тренира, зашто кога си дете, стадион, градски стадион ти звучи како, па добро, и сега има луѓе кои што не биле никогаш на стадион, да. И подоцна и јас се приклучив, мислам, беше во многу краток интервал од некои две-три недели подоцна, ама сепак технички пред мене почнала. Така, и сопругата сега се приклучи кон ова и веројатно и следната година ќе ја видиме на Скопскиот маратон, а? Се надеваме, да, ќе видиме како ќе се одвиваат работите. Добро, она се одамна е во атлетиката, мислам, во рекреативното трчање, маратонско трчање, така и се запознавме. Е, сега ова е прва година на Скопскиот маратон, успешна се покажа како успешна. Завршија само една минута разлика со Весна, така што се надевам и наредната година еве ќе биде као еден вид на поттик, сигурно дека поминало убаво и дека има импресии. Издржи, кралица, ова е книга за успесите и падовите на еден брат и една сестра во свет во кој трчањето е помалку од ништо, но за нив е повеќе од сѐ. Книга за атлетика каква што досега не сте сретнале, од најдобрите македонски репрезентативци, шампиони и рекордери на долги патеки. Издржи, кралица е дневник за трчањето и атлетиката како животен стил, полн со припреми и искуства од дома и во светот. Ваш советник во трчањето и подготовка за следниот предизвик на долги патеки и така натаму и така натаму, посветено на родители кои не беа совршени и создадоа несовршени деца, така пишува тука. Добро, ова е не само прочитано, туку и запамтено, ова ми се допаѓа, добро, добро, да. Така, така пишува, да. Издржи, кралица е символична на наслова, треба да се издржи во кралицата на спортот. Зошто се решивте прво да го издадете ова искуство животно во Долго време го имавме. Мислам, ние имаме свој сайт, endurance.mk, кој што е, да, прв и единствен моментално во Македонија, кој што се занимава Сега не е единствен, сега има уште два-три сајта, меѓутоа прв со оваа тематика. Почна. И на овој сајт, освен што кажуваме наши лични искуства, споделуваме и совети, консултации, како исхрана. Многу често тоа се случува, посебно сега како што се зголемува масата на тркачи, тоа да не прашуваат. И воглавно истите прашања секогаш се вртат. И и иако ги објавуваме на нашиот веб-сајт, очигледно дека до многумина не стигнуваат овие информации. Затоа се одлучивме голем дел од материјалите, текстови кои што сме ги собирале, кои што не сме ги издале во меѓувреме, да ги споиме, да ги ставиме во една ваква книга, која што ќе биде достапна за секој кој што го сака трчањето, планира да трча, меѓутоа и може да ја гледа како еден вид на општа литература, бидејќи не е само стручно нешто наведено, туку буквално се наши патешествија низ овие 18, 19 години. Пред да го слушаме твоето мислење во однос на книгата, би бил среќен ако твојот син, кој сега има година и половина, Вања, би напишал посвета после 20-тина години несовршени родители кои создадоа несовршено дете? Апсолутно, апсолутно, и верувам дека и нашите родители се, ете, можеби горди, најверојатно се надевам горди на тоа што, ете, ја дадовме посветата на книгата кон нив, затоа што се шегуваат, да. Се главната, да, и иницијална каписла, поради која, нели, сме почнале да сме се насмериле во спортот, без разлика дали тоа трчање, можеби нешто друго ќе било, ете, е трчање кралицата на спортовите и затоа посветата е кон нив, затоа што тие биле иницијатори, можеби не иницијатори да не туркаа да бидеме во спортот, меѓутоа иницијатори во смисла како родители кои што треба, ете, и така јас го сваќам тоа кон моето дете, се надевам и другите родители дека децата треба да се насмерат кон спортот, дека спортот е на најздрава карика која што Дека трчањето не е апсурдно загубено време, на пример. Да, да. И тоа, да, дел од книгата. А личи како да сум ја читал. Да, да, личи како, да, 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 да. Да не имаш пишувано. Вака, само да се минути. Ама не, клучните работи ги, да, да, еве го, не дека држи. Сакав да се надоврзам на кратко, ако ми дозволите, околу содржината на книгата. Весна веќе кажа во главно што содржи книгата. Јас само сакам да потенцирам дека тоа е еден, значи, она рече, нели, има стручни, практични работи. Меѓутоа, оваа книга е „Издржи, кралице“, е книга која што е, јас би рекол, еден своевиден вид на микс меѓу есеи и практични совети за трчањето. Односно, она што секој кој што се занимава со некоја тематика, дали е тоа трчање, дали е музика, култура, би сакал да го сретне и да го доживее некако како преку своја кожа. Исто и јас кога ќе земам некоја книга да прочитам и ќе се пронајдам во тој текст, како му било тешко во извесна трка, тренинг, како кога се облекол вака или не знам било како амбиенталните услови, се пронаоѓам себе си и тоа мене ми е интересно и ме навлекува. Тоа сакавме да го доловиме на кирилица, на македонски јазик, нешто што ние сме го доживеале, сакаме да го пренасочиме низ призмата на оваа книга, да, кон читателите, односно кон оние што се занимаваат со трчање или кон оние што допрва ќе почнат да се занимаваат со трчање. Мотивирачки делува во секој случај. Па се надевам, да, за читателите дека ќе биде мотивирачки, за нас Мотивирачки било за гледачите кои што не гледаат сега на телевизија, но. Вашиот татко своевремено се занимавал со гимнастика. Весна, еве, како девојче, дали не си посакувала и ти да започнеш да се занимаваш со гимнастика, исто како твојот татко, или се насочи кон трчањето, атлетиката? Дефинитивно, јас сакав гимнастика многу повеќе од атлетика. Меѓутоа, така, времето проаѓаше додека јас си најдам соодветен клуб, а обично препорачливо е некои 5-6 години да бидеш на 5-6 годишна возраст за да почнеш со гимнастика. Кога баш на тој тренинг, брат ми, кога отидов да го ѕирнам на атлетика што прават, тренерот, сега веќе покоен, Методија Веновски, кој што ни беше долги години тренер, и од него го научивме овој спорт. Тогаш ми кажа, значи, јас му кажав, ма јас не сакам баш атлетика, јас сакам повеќе гимнастика, пливање. И тогаш ми кажа дека сум релативно, тогаш имав некои 11 или 12 години, ми кажа дека си стара за да почнеш со гимнастика, атлетика е нешто што можеш и цел живот, бидејќи со гимнастика реално најстарата еве гимнастичарка можеби околу 19-20 години, потоа веќе телото ги губи оние перформанси кои што може да ги достигне кога си во помала возраст. А сакав, да, сакав гимнастика, се правев. Значи, знам во мало секогаш сме скокале со другарките, сме правеле салта, премети, ѕвезди, се и сешто. Не ти било страв, така? Да, не ми било страв, затоа што имало другарки кои што седеле на страна, така, не можам да го направам тоа, јас не сум го имала тој проблем. Така да, можда и е нешто генетски од тоа татко ми, сигурно, сигурно што бил гимнастичар. Александар, планираш ли, дали има некаква можност да те видиме во Пекинг 2020 на летните Олимписки игри? Дали си го посакуваш тоа? Апсолутно дека го посакувам. Верувам дека секој спортист, особено маратонец, го посакува тоа, затоа што знаеме Односно дека во Токио, се извинувам, во Токио, да, да, 2020, А како рековме, Пекинг? Не, Пекинг, да. Да, Токио 2020. Секако дека го посакувам, ја го посакував и во Рио, не успеав. И продолжувам со своите напори да стигнам најблиску до нормата или евентуално исполнување на нормата, иако е, можеби звучи далеко, меѓутоа јас, тоа е моја филозофија. Се додека има страст, пасија во мене во тоа што го работам, ќе го работам со полна сила, полна пареја, што велат. Кога ќе згасне таа пасија, ќе одам во планина, ќе берам чаеви, ќе се дружам и така. Меѓутоа, ова сакам да го правам. Имаш алтернатива. Да, алтернатива. Меѓутоа, ова што го правам моментално во маратонот, сѐ уште го правам со огромна пасија, страст и сакам да го правам на едно највисоко ниво. Се надевам, работам посветено во делот со атлетиката, односно маратонското трчање, и се надевам дека можеби, ете, ако не биде Токио, можеби наредната ќе имам. Секој ден мора да трчате, мора да се грижите за исхраната на начин на кој што тоа го правите и пред трките? Па не тренираме секој ден, еден ден во неделата ни е одмор. Тоа јас го избрав да биде понеделник и Весна е како day off, што се вели на англиски, го имаме како одмор, затоа што тоа е, ќе го сретнат читателите и во книгата, одморот е еден од најклучните работи за успехот, односно во тренажниот процес на еден атлетичар, особено во маратонското трчање, затоа што маратонското трчање е многу, многу захтевна, дедицирана дисциплина која што бара соодветен одмор, регенерација на телото и организмот, за да почне повторно од една свежа позиција на атакување на, нели, на високи резултати. Инаку, ја спомена и 3:0 Наполи. Торино Наполи, 0:3, 28 минута во второто полувреме. Ја споменавме исхраната, еве, зборам во моје име, се Весна ќе се изјасни за себе. Јас долги години се обидував да се хранам како што, нели, она by the book, како треба, wellness, здрава исхрана и така натаму. И во тој период кога се обидував да внимавам на исхраната, тогаш ги имав најслабите резултати, затоа што, да, зачудувачки е, меѓутоа ќе објаснам зашто е тоа така, затоа што сме сепак маратонски тркачи и тренинзите кои што ги работиме се многу захтевни и бараат многу внес на многу калории. И кога внимава човек, малце се доведува, односно не малку, малку повеќе се доведува во дефицит на калории и тоа баш не е добро и за маратонскиот тркач. И на еден подолг период тоа се рефлектира директно на здравјето, односно мене во тој период ми се рефлектираше во форма на анемија. Затоа продолжив со многу исхрана, па можам да кажам дека во последно време и не толку внимавам на исхрана, меѓутоа ги внесувам оние потребни калории. Гледаме на кој начин се хранат велосипедистите, на пример, на Тур де Франс, бидејќи има цела приказна околу начинот на кој што тие се подготвуваат и исхрануваат. Тие се веројатно е друго ниво. Претпоставувам дека е слично и со маратонското Слично е, трчање. Да, слично е за луѓе кои што се професионални маратонци. Меѓутоа, ние не сме, за жал, професионални маратонци, ние сме обични аматери во маратонското трчање, иако, пак ќе речам, за жал, јас лично би сакал да бидам професионалец. Професионални се дел од источноафриканските тркачи кои што доаѓаат тука во Скопје. Заработуваат, значи, буквално идат и кога одат на трка кажуваат: „Тука сум само за работа, не дојдов да го видам Скопје и да ги видам спомениците на плоштад, туку дојдов да истечам трката, да ги земам парите и да си одам дома.“ Ние сме друг тип. Значи, ние сакаме да го работиме тоа професионално, меѓутоа условите во нашата држава сѐ уште не се на тоа високо ниво, да има фирми, дури и државните институции кои што би вложувале во нас финансиски, за да ти можеш тоа да го доживееш како професија, односно како да можеш да живееш од тоа. Професија всушност значи дека ти живееш од таа работа. Кај нас, за жал, сега за сега немаме толку големи заработувачки, ниту шанси за поголеми заработувачки. Не завршивте двајцата, ако не се лажам, полициската академија. Да. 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 Немаме никаква допирна точка. Да, со тоа. Апропо професијата и Да, таму дипломиравме со надеж дека ќе имаме поголеми шанси, нели, за вработување. За жал, да, останавме така. Шансите. И продолживме понатаму, нели, со секој со своето својата потрага на егзистенцијално прашање, нели? И паралелно продолживме со тренирање атлетика на највисоко ниво, колку што овозможува, нели, ова општество највисоко ниво. И јас и понатаму ќе продолжам да го работам ова на највисоко ниво, како што претходно напоменав, додека имам пасија и страст во мене. Меѓутоа, паралелно мора, нели, да работим и тоа е тоа што ја прави разликата меѓу професионален маратонец и аматер. Какви се еве плановите за иднина? Спомена дека ќе го работиш ова и понатака, значи што да се очекува од вас во следниот период? Е, па ако говориме за блиска иднина, Па за блиска, Берлин, да. Па Бостон, па Нью Йорк. Да, Е, па би сакал, да, нормално, желба на секој маратонец. Што ќе се реализира? Желбите се едно, реализацијата е друго. Токму така, да. Блиска иднина, за мене блиска иднина значи есенска полусезона, затоа што маратонското трчање е пролетна полусезона и есенска полусезона, летниот период нема полусезона, барем во оние европски земји, затоа што се високи температури и не се оптимални за маратонско трчање. Меѓутоа, на есен, еве, како една мала агенда што си ја правам, значи, со завршување на едната полусезона си правам во главата една агенда која што би ми следувала, затоа што без цел некако и нема да го истераме периодот за подготовки. Јас имам цел. Внимавај, значи, сега, Торино, Наполи, 04. 4, да. Значи, како да кажем, браво. И прва трка која што сакам во есенската полусезона е да ми биде она Охридската трка, по Охридското крајбрежје, така би значел за мене по прв пат деби на таа трка, таа е 30-тина километри, грубо, мислам дека 30 километри е. Една, оние што, нели, сите од нас сме биле, дали со одење, со трчање, најчесто со автомобил, знаеме дека е онака брановита баш од Свети Наум до Охрид, брановита патека и е трка која што за мене е еден предизвик. Би сакал за прв пат да ја настапам, таа е септември, 8 септември, на нашиот празник, државен празник. После таа размислувам да настапам на Балканското првенство во Загреб, Балканско првенство маратон во Загреб, кое што мислам дека ќе се поклопи со нашето домашно, односно со нашиот домашен маратон, тоа е маратонот, поштенски маратон во Прилеп, па ќе треба да се одлучам за една од тие трки и за крајот од сезоната во ноември би сакал да го повторам маратонот кој што го почнав, кој што го истрчав минатата година во Истанбул, еден од најголемите светски маратони кој што се трча на два континента, на азискиот и во европскиот дел, така што ете да го подобрам, да се обидам да го подобрам впечатокот што од минатата година, бидејќи немав баш успешен настап во Истанбул, па ќе видиме како ќе се одвиваат работите. Отприлика тоа би била агендата. Така, Весна? Јас не знам, се размислувам сѐ уште за таа есенска полусезона, како што рече Александар. Тука на гости оваа година на Скопски маратон беа трите близначки од Естонија, нивни олимпијки. Веројатно беа поактуелни, па и вие знаете за нив. Тие се, нели, од Естонија, од Талин, и ме поканија да им бидам, ете, јас за возврат нивен гостин, бидејќи имавме добра комуникација додека беа тие. Петтиот гол на Наполи против Мислам дека почнаа да ракомет да играат. Да. Така да би сакала оваа година, ајде, една трка која што надвор ќе ја истрчам да биде баш за прв пат Талин маратон или полумаратон, ќе видиме како ќе бидам подготвена. А за друга трка на домашен терен, исто така јас го планирам традиционално поштенскиот маратон кој што се организира во Прилеп, веќе трета година поред, и тука некаде би ја завршила јас таа полусезона, бидејќи препорачливо е по некои два до три маратона максимално годишно да трчаат професионалците, така да тоа би било некое заокружување за да не се претера во сето тоа. Така. Здрава е конкуренцијата машка тука во Македонија? Во маратон? Мислам, конкретно збориме за маратон или Збориме за маратон, да. За маратон. Па имавме своевиден, луѓето го нарекуваат дуел на овогодинешниот маратон. Еден од натпреварувачите, квалитетни натпреварувачи во Македонија, настапуваше за прв пат на домашното првенство маратон. И јас тоа го објавив на мојот Facebook, овај, профил. Не го гледав тоа како дуел, затоа што во маратонот сметам дека нема дуели. Маратонот е предолга приказна која што мора човек да се фокусира на својот тек на трката, не да се фокусира на конкуренцијата, затоа што ќе го загуби фокусот, најверојатно. Така. И можеби другите натпреварувачи, ето, мојата директна конкуренција се фокусирале на мене, па не успеа да ме победат, или пак јас порастеретен сум бил, растоварен сум бил психолошки. Меѓутоа, имав одличен настап на овогодишниот Скопски маратон. Ете, почнавме, нели, со Скопски, ќе се надоврземе. Имав цели 10 минути разлика пред вториот натпреварувач, што е во маратонското... Што супер предност, така. Огромна предност, огромна предност во маратонското трчање. 10 минути е сериозна предност во маратонското трчање, тоа се сигурно добри 2,5 километра. А сега, јас не би рекол дека другите натпреварувачи истрчале послабо, туку можеби јас сум имал добар ден и добра подготовка, нормално, што е клучот. И истрчав одличен резултат, 2 часа и 41 минута, што значи 4 минути подобро од најдобриот мој маратон истрчан во Скопје. Минатата година истрчав 2 часа и 45 минути, а што значи пак 3 минути послабо од мојот најдобар резултат истрчан во Милано 2015, што е многу блиску, што сум сериозно задоволен од резултатот, затоа што Скопје како стаза е многу брз маратон, меѓутоа како амбиентални временски услови не дозволува многу брзи времиња, па можеби и затоа тргнав порезервирано, инаку верувам дека во нозе на овој маратон имав испод 2 часа и 40 минути, што ќе значеше баш приближување до мојот најдобар резултат, можеби и подобрување. Вели митот, кога сме веќе кај времињата, митот за 2 часа 42 километри, 195 метри. Е мит? Интересно. Сега за сега е мит, да. Имаше еден обид. Обемна тема. Јас во книгата пишувам дека е мит и зошто е мит. Имаше обид пред две недели, ако, да, ако Весна коригира ме, така пред Скопски, да, ден пред Скопски, значи пред две недели во саботата. Само да ви создаде притисок уште Не, не, да не мотивира. Да не мотивира, затоа што човекот што го направи обидот леташе буквално, значи леташе Елиуд Кипчоге. Имаше тој проект на една фирма, на еден спортски гигант, нема да споменувам, еве, да не правам јас реклама непотребна. Значи, се вложија многу средства во тој проект и се дадоа напори, условно кажано, илегални, под илегални услови да се направи, да се бутне границата од 2 часа. Се одржа трка, маратонска трка на Формула 1 патеката во Монца, и имаше огромна, перфектна логистика на самиот ден. Значи, зашто велам илегални? Затоа што се правилата кои што ги налага ИААФ, тоа е Интернационалната аматерска атлетска федерација, се косеа, односно правилата кои што беа на трката во Монца се косеа со правилата на ИААФ, меѓутоа свесно, затоа што пак во регуларна трка знаат сите дека не може да се... Повеќе беше научно истражување, отколку да видиме како би било тоа во нормални услови. Благо речено, во лабораториски услови. Да, бидејќи патеката беше строго контролирана, се трчаше во Монца на патеката за Формула 1, која што е идеална, да, идеална, брза, рамна, свиоците биле точно измерени, дека не се толку нагли како што би биле во реални услови, да речеме, кога мораш да правиш. Во ниту еден град. Да, каде што имаш, или имаш, секогаш има некоја блага горнина, долнина, макар блага, некаде и пострмна, ваму се е рамно, има буквална поставеност како на птици, нивните пејсмејкери, за да им градат во случај да има ветер, течностите, водата, изотониците, како што им беа давани, им беа во движење со специјално, да, специјално дизајнирани шишиња за да можат брзо да ги внесуваат течностите, да не им попречи ниту една секунда да изгубат. Така да пејсмејкерите се ротираа постојано на секој да бидат свежи. Два круга имаа нови, тројца пејсмејкери. Да, имаше многу кршење на правилата, меѓутоа човекот што, пак ќе речам, кениецот Елиуд Кипчоге, и нормално ги промовира нивните најнови патеки, истоимениот бренд, кој што вела дека заради тие патеки, нели, е истрчан и таков резултат, што беше многу близу, верувале или не, до бариерата од 2 часа, односно истрча 2 часа и 25 секунди. падна, бидејќи ја гледав лајв, директно ја гледав патиката, трката, падна во последните два круга ритамот на човекот кој што се обиде, Елиуд Кипчоге, кој што се обиде да ја бутне границата под 2 часа, меѓутоа е човекот чудовиште. Мислам, со сите тие услови, без разлика, со сите тие кршења на... Тоа се огромни брзини, значи, еве, ќе доловиме на гледачите кои што не толку се занимаваат со трчање или воопшто не се занимаваат со трчање. Тоа се близу 21 километар на час на патека од 42 километри и 195 метри. Па ете, нека пробаат луѓето со велосипед да го издржат на преку 40 километри, па... Ако е на Монца, нема проблем. Да, таму самата патека влече, неверојатно. Така што, да се вратим иницијално што почнавме, јас го кажав тоа во книгата, го имам напишано уште пред можеби 3 години, дека тоа е еден мит и останувам на тоа дека е мит, не затоа што сега не се истрча, па ете, јас се ситам дека ете тоа што го напишав, ете, него не успеавте, па ја бев во право, туку затоа што во нормални услови тоа мислам дека нема да го доживееме. Нормални услови се градските урбани трки кои што се, нели, под друг вид на услови. Друг, да, и под капата на ИААФ, односно не се вакви експериментални лабораториски услови, и стојам на тоа и пишува во самата книга со факти, статистики, зошто тоа не може да биде доживеано во блиска иднина. Трчањето во Скопје станува мода, иако нека е. Да, не ни пречи. Баш чувствувате дека е така, дека Чувствуваме, посебно еве како што затоплува, посебно и во периодот пред Скопски маратон, така се погодува пред пролетната и летната сезона, кога се подготвуваат луѓето и за на плажа, нели, за да изгледаат што поубаво, да ги истрошат, да ги истопат вишокот на масти и килограми. Знаете кој трча во моментот на Монца? Да, тоа е, тоа е таа трка. Да, почна во 5. Ево чудовиштето. Ете го чудовиштето, во 5 часот и 45 минути рано, рано наутро, за да искористат таа свежина, да. Уште е темница. И та, мислам, се е перфектно, дури можеме да забележиме и линијата, тоа е таа линија, ласерска линија, 2 часа, да, под 2 часа. Значи, доколку се движат во таа линија, а се движат до последни два километри. Приклучуваат пејсмејкерите, можете сега баш тој момент го гледаме, како се приклучуваат буквално без да им попречат, едни се повлекуваат, во ист момент други се приклучуваат за да континуитетот се одржи. На сам ритамот. Тие се на крај, значи тие тројца со вода, воопшто да не изгубат ни една секунда. Колку вие губите секунди, нели, кога се освежувате со вода, пошто мора на онака во одреден период од трчањето, нели, да се освежите со вода, задолжително. Да, така, убаво рече, обично се тоа на секои 5 километри. Тие се поставени тие пунктови, а при крајот на трката и малце се позачестени, при крајот на маратонската трка се малку позачестени и на Скопскиот маратон е тоа така. Не би можеле да кажеме колку грубо губиме, тоа што ние губиме може и без... Да, ја би рекол и беззначително, затоа што ние не сме во тие елитни светски рамки на маратони под 2 часа и 10, 5 минути. И не би било она нонсенс, како да кажам, би било да ги обвинувам пунктовите на кои што треба да застанувам, да губам, не знам, 5 секунди или така натаму, дај Боже да истрчам резултат блиску до олимписката норма, па Колку недостасува за да ја фатиш олимписката норма? Па олимписката норма е 2 часа и 19 минути, значи мене ми фалат 19 минути. Да. Така? 2 часа и 41, добро, така е, 19. Изгледа невозможно. Јас сепак ќе кажам дека од мој аспект гледам дека е тоа возможно. Со оглед на моите капацитети, можеби да не го работам ова што го работам сега, би бил многу поблиску до олимписката норма, меѓутоа и самото приближување до олимписката норма за мене би значело отварање на Тоа што е врата. Да не го работам, тоа што го работам во моментот е банкарски службеник. Да, работам во штедилница Можности како службеник за информациска сигурност И тоа е работа која што морам да ја работам, нели, како што напоменав на почетокот, од егзистенцијални причини, меѓутоа и понатаму продолжувам со високо ниво на тренирање на маратон. Ова се инсерти од натпреварот Работнички Вардар на Националната арена во Скопје, 0:0 по 15 минути. Денеска се играат натпреварите од 33-тиот круг во Првата македонска фудбалска лига. Покрај овој дерби натпревар, многу интересен е и дуелот во Тетово меѓу Ренова и Силекс. Натпревар кој за Ренова или за Силекс, доколку еден од двата тима загуби, ќе значи крај на надежите за европските купови идната сезона. Повторно сме во студиото, така. Јас мислев дека ќе имаме уште некој инсерт во однос на фудбалските натпревари кои што ги следиме во текот на овие 3 часа. Кога сме веќе кај фудбалот, колку вие пратите фудбал и дали еве сте заинтересирани за друг вид на спорт? Јас пратев долго време фудбал, затоа што и Весна рече се, така почнав со спорт преку фудбалот. Долго време пратев фудбал, меѓутоа некако се задлабочив многу во атлетиката, односно во маратонското трчање, во запознавање на домашните капацитети, во запознавање на светските капацитети и имам, ете, една своја идеологија која што сакам да ја пренесам на останатите, односно фудбалот е развиен кај нас. Какви ни се резултатите е друго прашање. Прашање за друго елаборирање. Меѓутоа, фудбалот е развиен кај нас. Кај нас не е развиена атлетиката. Кралицата на спортовите, тоа е нешто што јас сакам лично, како, ете, да реков, еден вид на идеологија да го пренесам на останатите и, како што има многу пати кажано, тоа сигурен сум дека нема да афектира директно на мојата позиција во ова општество, како атлетичар, како маратонец и така натаму. Меѓутоа, сакам тоа да биде чекор ниво погоре за идните генерации, за моето дете, за децата на нашите деца и така натаму. Меѓутоа, ако, ете, не почнеме ние да така поагресивно го туркаме овој спорт, кој што дефинитивно заслужува пиедестал, затоа што е кралица на спортовите, не сум сигурен и не сакам да оставам на случајност да идните генерации или поидните генерации и така натаму да се протекнува тоа што можеме ние да го направиме и да го оставиме во нашето време, сакам да го сфатиме сериозно. Не за џабе се нарекува кралица, бидејќи основа, база на секој спорт. Така е. И е приоритет, треба да е, да. Треба да е приоритет и во основните училишта, пред се да се учат децата дека тоа е нешто најнормално. Значи, секој дете сака да трча. Сега родителите денеска се така малце позаштитнички насочени, гледам и кај нас низ малата, дека многу им бранете и немој да трчаш, ќе паднеш, ќе се испотиш. Значи, најнормално е секое дете така да расте. Значи, ние така сме растеле, сме биле можеби други генерации, меѓутоа, многу е лошо да им се брани на децата или да им се кажува дека ова е подобро или она е подобро. Самото дете си има, нели, потенцијал, а трчањето е, пак ќе кажам, основа на било кој друг спорт. Дури, еве, во фудбалот, конкретно прашај за фудбалот. Основата е трчањето, да, основа е трчањето. Е, ова е последниот гол кој што го гледате во овој разговор. Ќе свири крај. Болоња Пескара 3:1. Да, да, да. Ви благодарам што одвоивте време, што бевте гости во Индирект. Посакувам да освоиш олимписка норма, да трчаш на Олимпијадата во Токио. Пејсмејкер да ти биде твојата сестра, Весна, ако е дозволено. Дозволено? Дозволено, ако може, да. Дозволено е, ако можам, ако би можел да го Олимпијадите се посебни две трки, или може подобро тој на мене да ми биде, бидејќи полесно ќе му биде на него мојот ритам да го прати отколку јас неговиот. Како и да е, во секој случај ви благодарам што на вистински начин го промовирате спортот и трчањето. Издржете. Благодариме и ние за поканата и благодариме на така сеопсежниот разговор на некои посуштински теми во трчањето, мислам, не така досадни од типот на од кога тренирате и што ве навлече. Имавме со вас еден доста содржаен и конструктивен разговор и многу ме радува што, ете така, успеавме нешто да доловиме и за гледачите. Ви благодарам за гостувањето, секако, да се видиме повторно во некоја следна прилика со нови успеси и со нови ваши достигнувања. А јас ќе ви најавам она што следува следно на програмата, секако е информативниот блок на Телевизија Нова. Веднаш по вестите продолжуваме со третиот час од емисијата Индирект. Останете на оваа фреквенција.